Во ова издание. Вашингтон. Мигрантите на американско-мексиканската граница еден од најголемите предизвици за Белата куќа. Москва. Изборите во Русија ја зацементираа моќта на Владимир Путин и неговите сојузници. Њујорк. По 18 месеци пауза, повторно публика во преполните театри на Бродвеј. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Постои можност Соединетите држави да банкротираат наредниот месец. Нова предупреди американската државна секретарка за финансии Дженет Јелин, која вели дека федералната влада веројатно ќе остане без пари и нема да може да ги плаќа долговите по 18 октомври. Доколку законодавниот дом не одобри зголемување на прагот за задолжување. Таа имаше обраќање до лидерите во Конгресот и побара демократите и републиканците да постигнат согласност за ова прашање. А Белата куќа се наоѓа во незавидна положба поради ситуацијата на американско-мексиканската граница, каде има голем наплив на мигранти. Пред се од Хаити, но и од други држави од Централна и Јужна Америка, како и од регионот на Карибите. Илјадници мигранти, повеќето од Хаити, кои живеат во Јужна Америка, ја поминуваат американско-мексиканската граница во Дел Рио, Тексас, за да бараат азил. Стотици беа протерани од администрацијата назад во Хаити, земја која е зафатена со сиромаштија, но и со насилство. Ова е нечовечко и контрапродуктивно однесување, рече американскиот специјален пратеник за Хаити Даниел Фут, кој поднесе оставка во знак на протест. Пристапот кон Хаити е длабоко проблематичен и моите препораки беа игнорирани и отфрлени, изјави Фут во писмото со оставката. Факт е дека имаше неколку разговори на високо ниво за Хаити, каде сите предлози, вклучувајќи ги оние од специјалниот пратеник Фут, целосно беа разгледани во транспарентен процес. Државниот секретар Блинкен ги отфрли обвинувањата од Фут. Истото го стори и портпаролката Джен Псаки. Специјалниот пратеник Фут имаше многу можности да ја изнесе загриженоста за миграцијата за време на неговиот мандат, ниту еднаш не го стори тоа. Сепак и натаму продолжуваат проблематичните фотографии од состојбата на границата, да го подкопуваат имиџот на администрацијата во Вашингтон, вклучувајќи го и бркањето на мигранти од погранични агенти на коњи. Откако беше спроведена истрага, администрацијата соопшти дека повеќе нема да користат агенти на коњи за контрола на мигрантите во Дел Рио. Аналитичарите за имиграцијски прашања велат дека промената на оваа пракса не го покренува поголемото прашање, што да се прави со бранот мигранти на границата, што е вистински предизвик за администрацијата. Администрацијата на Бајден сака да испрати порака дека целосно ги отфрла имиграционите политики од администрацијата на Трамп, кои што беа доживувани како сурови и нечовечки. Но истовремено, администрацијата на Бајден стравува дека ако им се дозволи на лицата од Хаити и сите други баратели на азил да влезат во САД, тогаш испраќаат порака ширум светот дека американската граница е отворена. Даниел Фут одби да даде интервју за Гласот на Америка. Во оставката подлече дека Хаити едноставно не може да ги прифати и депортира мигрантите. Земјата е погодена со бројни кризи, вклучувајќи го минатомесечниот земјотрес и атентат врз претседателот во јули. Демократите во Конгресот побара од владата да запре со протерувањата. Обединетите нации, кои ретко ги критикуваат САД, го означија протерувањето на лица до Хаити како неконзистентно со меѓународните норми. А во Русија, Владимир Путин и неговите сојузници ја зацврстија власта по изборите кои се одржаа овој месец. Опозицијата повика на протести, но се појавија многу малку луѓе. Од Москва известува Џон Спајдер. Парламентарните и локални избори во Русија се одржаа главно без инциденти. На избирачките места во Москва за прв пат имаше електронско гласање. Голем број кандидати од опозицијата беа исклучени, зголемувајќи ги тензиите што беа видливи за време на кампањата, но не и на избирачките места. Тука, во Москва, процесот на гласање од моментот кога лицето кај го даде својот глас до регистрирањето се одвива правилно. Очигледно на избори има други прашања, како што е пристапот на кандидатите, но во тој поглед не можеме да направиме ништо. Анкетите пред гласањето ја поддржаа партијата на Владимир Путин, но опозициониот лидер Алексеј Навални ги повика гласачите да го дадат својот глас во корист на комунистичката партија, за да ја уништат поддршката за рускиот претседател.
проголосовал по рекомендации. Гласав според препораките на Навални. Сочувствувам со трагедијата што ја доживеа овие 2 години. Алексея Навального, он предлагает голосовать. Навални препорача да се гласа за комунистите во Русија, но мојата душа ме спречи. Затоа напишав на гласачкото ливче Русија ќе биде слободна. Како што напредуваше пребројувањето на електронските гласови, противниците се собраа да покренат обвиненија за измама. Со оглед на тоа што владата со месеци ги таргетира странските медиуми и невладините организации, наблюдувачите стравуваат дека може да има поголема репресија. Все эти истории с иностранными агентами. Сите овие приказни за странски агенти, несакани организации, апсења, закани, репресија, прогон на новинари, сето тоа ќе остане и ќе се зајакне. Комунистичката партија во главниот град на Русија зазеде подиректен конфронтирачки пат против раководството. Комунистите, традиционални сојузници на партијата на Путин, видеа дека нивните места исчезнаа во Москва кога беа додадени електронските гласови и ги повикаа своите подржувачи на улица. Категорически не согласни. Ние категорично не ги прифаќаме овие резултати. Комунистите тврдат дека имало измама, но нивниот протест привлече само околу 200 луѓе. Знак дека општата апатија изгледа посилна од гладот за револуционерна промена. Театрите на Бродвеј во Њујорк повторно ги отворија вратите по пауза од 18 месеци поради пандемијата. Изминативе 18 месеци, додека траја рестриктивните мерки, овој киоск за билети на Таймс Сквер во Њујорк беше празен, но повеќе не е така. Добро е повторно да се биде на Таймс Сквер. Добро е што киоскот е отворен, зашто тој е значаен дел од Таймс Сквер. Навистина е возбудливо. Театрите на Бродвеј официјално повторно се отворија на 14 септември и тоа со целосен капацитет. За многумина ова го означува закрепнувањето на градот, како и моките на уметноста да ги обединува луѓето. Заврши најдолгиот прекин во историјата на работењето на Бродвеј. Она што за мене е навистина возбудливо е што луѓето се враќаат на работа, зашто ова беше брутално за оние кои заработуваат од уметност. Лигата на Бродвеј, стопанска комора која ги обединува собствениците на театри и продуцентите, се надева дека ќе ја поттикне публиката со овој филм кој содржи извадоци од 99 представи на Бродвеј. Специјализиран вебсайт нуди информации за представите и ги опишува безбедносните протоколи. ковид се уште има влијание. Публиката ќе мора да покаже доказ за вакцинација и да носи маска. Зад сцената се променети многу работи. Подобрување или промена на системите за климатизација, нови филтри кои сега се препорачуваат, воведување услуги без допирање. Секое шоу ќе има менеджер за ковид безбедност. Мисијата на театарот да ги сплотува луѓето е она што го возбудува Брајан Морланд, продуцент на Мислите на еден обоен човек, представа која оваа сезона ќе има премиера. Ќе биде брилијантно враќањето на Бродвеј на овие улици, во овие заедници, изведби во живо во театрите со публика од целиот свет. Како и многу изведувачи, Лук Нупат ја минал изминатата година работејќи од дома, но успеа да остане оптимист кога минатата пролет гласот на Америка зборуваше со него. Сите ќе се вратат посилни од претходно. Сега, кога повторно се отвори Бродвеј, пробите за новиот мюзикл Аголот меѓу сладко и горчливо се повеќе од доволни за Нупат. Чувството е неверојатно кога повторно ги гледам луѓето и пеам придружуван од инструмент. Како општество преживеавме многу трауми и не треба закрепнување. Мислам дека одењето на театар е дел од процесот на закрепнување. Потребата повторно да се оди на театар веројатно ќе ја почувствуваат многумина, сега откако завесите на Бродвеј се повторно кренати. И тоа беше се за денеска. Поздрав од Вашингтон.